Здраво, здраво друштво, ден 6, понеделник, старт на нова недела. Аз ще поядувам, овде имам млеко за моето Нескафе, йогурт за моят, може да речем и омилен оброк, кога станува за оваков тип. А що е оброкот? Верували или не, толкова едноставна, толкова добра. 3 яйца, цели, йогурт и овес. Малце сол и малце бибер. Ви го препоръчувам на сите. Сакате добър извор на јаглихидрати, добър извор на протеини и масти. И вкус пред се. Овоја ви е за сите што сакате солени рецепти и солени оброци. Ја не го практикувам овој оброк за наутро, но овакво, како се вика, сега пошто ми мал внесот на јаглихидрати, ми треба некоја енергија. Ставам околу 50 до 70 грама овес, што ќе биде сосема доволно, не одам на 100 грама, бидејќи имам и јаглихидрати во јогуртот, имам јаглихидрати во млекото, но што млеко дали и 50 мл ќе користам за кафето. Ставам на вага. Hello, брат. Името на вагата ми пише hello, ден поздравя за добро утро. Дечки, изненаден сум, доста добро одиме напред. За 3 дена, 10 сабскрайбери накачивме, фоловерс доста имам накачано на Instagram, гледам дека ве интересира серијалов, поготово добив многу пораки од типот на поддршка од вчерашното видео или од ден 3, вчерашното видео што го гледавте. Бидејќи имав таму малце по-емотивен пристап, не емотивен, туку по-искрен. Како кажам, некогаш на 22 години некои проблеми, кога ти ги сервират, кога ти ги дават накако ги гледаш, а ти не чиш да ги имаш, не знаеш просто како да се справиш со проблеми на 40 годишни, со проблеми на 70 годишни, пошто просто едноставно ти си 22 години. Така да, јас сум окей. Тоа само моменти, не е у континуитет нештото. Без гајле, фала ви на сите за поддршката, за убавите зборови. Инаку 200 мл ставив од ова, 75 грама ставив овес да не вадам сега и уште да ги излупам јајцата и да ги ставам натре, ги блендираш фактички јајцата на еден начин и после тоа испаѓа како една хомогена смеса савичка се заедно. И жолчката тука си брка многу убава улога и се. Тоа инаку за да го дополнам, ќе му ставам малце вода и тоа. Инаку да се вратам на темата назад, дали нештото така само ми се дешава и поминува, гледа се, го имам константно некои борби внатрешно у глава, тие што се поблиски ми ги знаат. Секој мислам дека ги има, само кој колку е искрен и кој колку почнал да се замара за својата борба. Ја викам, не дека е и добро и овоа јас што го кажувам, но што порано почнеш да се осознаваш, да ја водиш твојата борба, да го возиш твојот брод сам за некои работи, то побрзо ќе научиш многу работи, ќе сваниш некои работи, ќе направиш промени. Е, сега кога сме тие промените, да не тапиме ајде со негативни теми, што се викува што од сабајни. Убав ми е денот, не можам да речам, не. Многу пати, например, сум доживеал момент кај што дечки ми викат деј сега не се депресира, некогаш скроз, тоест не некогаш, у 99% кога зборувам за нешто што ми случило минатото или што се случува, ама не знам, не го доживувам така. Не знам как да објаснам. Не ми е тешко додека зборувам, додека не зборувам ми е тешко, затоа на сите да скратам, на сите ви препорачувам што се справувате со било каков проблем, значи психички, физички, фамилиарен, нели, едно друго. Разговарате со вашите блиски, ако можете да разговарате.
со близки, првен од фамилија, разговарите ако можете да разговарате, после тоа разговарите со ваши блиски другари, другарки што знаете дека ќе ви помогнат. Во смисло не да барате помош, туку дека ќе ви помогнат со искрени чувства, емоции и дека ќе ти каже, може ли те кажам искрено како стои цела работа, пошто не секогаш го добиваме точниот одговор. Они што го знаат поради емпатија, пошто ни се блиски и не сака да не повредат. Затоа има едно лице што се вика психолог, каде што јас лично посетувам, каде што тоа лице функционира без емпатија и работите и кажува искрено како се. Пошто близок ќе функционира со емпатија само заради тоа да не ти ја направи да ти биде потешко и да не ти, како да кажам, мислејќи дека со тоа нешто он ќе ти помогне, а уствари не е ни свесен колку ти одмака. Така да, let's go, одиме понапред, одиме по патот кој треба да го одиме. Не може да ги форсираме некои работи, пошто кога форсираме некоја работа, тогаш знаеме да направиме големи грешки. И така. Оставите работите да се случат тогаш кога треба да се случат. Да видим дали само јас почнав да си го правам тие трип, дека доста лошо го почнав ова видео, смисла на емотивно зборувам малце така, нема кај сте дечки едно друго трето. Ама мислам дека е причина видеото што го објавив вчера, ама нема врска. Дечки, јас сум инаку енергичен, како да кажам, пресреќен, во смисла среќен. Така исполнет, полн со амбиција и со енергија за денеска да згазам, да направам се што треба да направам и тоа е тоа. Сега еве ќе појадам, ќе си ги испијам кафенство, ќе седнам да едитирам и така малце денеска сакам дома да се затворам, да поработам, да завршам некои обврски, но да не одам на кафиња и такви работи. Тоест не ни одам многу јас. Едно кафе дневно ако испијам и навечер ако испаднам. Но гледам и тоа да го сведам на минимум, пошто веќе ми смета. Што гледам дека не ги завршувам сите обврски во даденото време. И тоа е тоа. Дечки, се гледам, тајте. Друштво, проблеми... Опа, не ме гледате. Друштво, проблеми со Инстаграм. Сега да видиме, некој сак да ми влезе на Инстаграмот. Лайк! Дечки, фала ви премногу, само што погледнав на каде ми е телефонот. Стигнавме 300 сабскрајбери. 100 ги чекиравме, 200 ги чекиравме, 300 ги чекиравме. Одиме следно 400, па 500. Сега веќе сме надминали 300, 301 имаме моментално. Еве да погледнете сите. Тоа е тоа, дечки. Watch hours исто имаме кренато на 532, што тоа е за пофало. Дечки, супер сме, одиме понапред. Тоа јас го завршувам ден 4, го гледате денес сме ден 6. Денес сум дома во Кавадарци. Дечки, фала ви премногу. Без вас ова немаше ништо да биде. Се гледаме. Уживај во видеото. Мен дом. Ајде. Маскај. Јаде.